Денес на овој настан што го организира Универзитетот Гоце Делчев од Штип, имаме чест и задоволство да го потпишеме овој меморандум за соработка меѓу Управата за јавни приходи и Универзитетот. И со овој чин, како УЈП покажуваме дека сме посветени на тоа да имаме отворени врати за новите генерации, преку соработка со универзитетите, преку поддршка на студентските иницијативи, практични обуки и слично, со цел да создаваме нови генерации на компетентни, стручни, одговорни професионалци кои ќе работат во сферата на оданочувањето и јавните финансии. Значи, УЈП е фокусирана на тоа да има добра соработка и да биде транспарентна кон сите општествени чинители преку кои што може да допре до целата даночна популација, досегашните и идните даночни обврзници со цел за развивање на даночната свест, даночниот морал и унапредување на она што претставува доброволно плаќање на даноците. Денеска потпишавме меморандум на соработка кој верувам ќе биде основа да почнеме соработка помеѓу науката, нашите студенти, како идни носители на активностите во сферата на јавни финансии и професионалците од Управата за јавни приходи, бидејќи само на тој начин можеме да ги споиме праксата и научните достигнувања. Верувам дека во рамки на вакви активности универзитетот, заедно со институциите од државата, покажува и поголема транспарентност и посветен пристап до знаењето на нашите студенти, кои што пак утре ќе бидат дел од овие институции.